Пакомак ја устана во декември, ноември поточно 2010, почна со работа официјално 2011, кога стапи на сила и законот за управување со отпад од пакување. Основан е од 11 компании, генерално од прехрамбираната индустрија, пијалоци, пиварите, водарите, винариите, фабрика за две фабрики за масло имаме кај нас. И не ни е само не ни е само за пластични шишиња дејноста, собирање и хартија, туку според она што имаме уврска да го правиме е да собираме и лименки, метален отпад што не е алуминиум, композитни материјали, како што се тетрапак пакувањата, стакло и дрво. Значи, вкупно 6 фракции, освен пластиката и хартијата, имаме задача да собираме. За оваа година, 2023, имаме цел да собираме и однесеме на рециклирање 60,2% од она што компаниите што се наши членки го пуштат на пазарот. Тоа е отприлика некада нешто помалку од 50.000 тони годишно што го прибуваат кај нас, значи дека ние треба да собираме некаде околу 30.000 тони од тоа, 60% и да го однесеме на рециклирање. Различни фракции, хартија, пластика, стакло, вкупно околу 30.000 тони. Ако гледате во однос на 2011 кога почнавме, споредбено со сега, да речеме тогаш собиравме околу 6.200 тона годишно, сега собираме 30.000 тона, компаниите поредовно пријавуваат и плаќаат и сваќаат дека треба да плаќаат за отпадот кој го создаваат од своите производи, што на почеток беше тешко да го прифатат. Инаку рециклирањето е не е прва работа што подразбира да биде во циркуларната економија. Прво треба да го намалиме отпадот и во таа насока многу фирми што порано имаа потешка амбалажа или пакувања, гледаат да ги намалат пакувањата, да речеме порано беше нормално 40 грамско шише за вода, за сокови, денес имате води што од литар и пол, што полнат во 22-3 грамски шишиња, значи го намалиле количеството на амбалажен отпад, и голем дел од нив сваќа дека мора да прават пакувања кои ќе бидат рециклабилни, пошто имаше и се уште има пакувања што не се рециклираат, едноставно што е полесно да се однесат или на горење, енергетски да се искористат, отколку да се рециклираат. Така да прво е да се намали отпадот, второ е да се прават пакувања што може повторно да се употребат. И дури на трето место во таа хиерархија на циркуларната економија е рециклирање. До сега она што не може да се реупотреби, да се однесе на рециклирање, повторно се создаде ист производ по можност. Не е нешто друго. Пакомак е фирма регистрирана за управување само со отпад од пакување, но има компании што се регистрира како Пакомак, кои се регистрирани за управување со електричен и електронски отпад, значи тие се грижат за тие типови отпад, отпадни монитори, телевизори, фрижидери, шпорети и така натаму, ситна електроника. Има компанија што се регистрирани за отпад од батерии, малечки батерии од коли. И очекуваме, има законски решенија да се формираат уште и компанија што ќе се грижат за моторни масла, управување со моторните масла, кои се исто така голем проблем. Од сите сервиси за коли, механичарски работилници, компанија, тоа очекуваме да се формира следниве 12 месеци, веројатно. Компанија што ќе управа со отпадните гуми, и тоа е дефинирано во закон, имаме многу отпадни гуми во Македонија, и секоја година се создаваат, и компанија што ќе управа со текстилниот отпад, бидејќи имаме доста отпад од фабриките што се текстилни, но имаме отпад како граѓани што стара облека, по дома нешто што исфрламе, што е исто голема количина. Така да, освен отпад пакување, со закон се регулирани и другите отпади, се има посебен закон за опасни химикали. Така да, во делот на законска регулатива, нас не ни недостасува законска регулатива, кај нас е генерално проблем имплементација на законите и почитување, да важат за сите. Се уште добар дел од компаниите, би рекле, ние според нас најмалку 30% од отпадот што се пушта на пазарот, преку пакувањата на фирмите, за тој отпад се уште никој не плаќа. Компаниите не се во ниту еден систем, не финансираат ниту еден систем. И ние тоа го истакнуваме не само како Пакомак и преку Стопанската комора, каде што се членови и други компании од Пакомак, дека мора да се
да се најдат тие, ние ги викаме фрирајдери, компанији што никада не плаќаат, а пуштаат отпад на пазарот, не финансира систем за собирање. И ние пробуваме колку можеме како компанији тоа да ги најдеме тие фирми, но мислам дека пред се институционалната поддршка тука на инспекциите е многу битна, бидејќи таков не нас менталитетот, додека не влезе инспекција, сите мислат дека се права дека не знаат дека постои таков закон, и постои 12 години. За споредба во Македонија се собира за дело за управување со отпад отпакување, сите компании, во моментов има три, како Пакомак, се собираат од прилика не повеќе од, би рекол, 2 и нешто милиона евра годишно, што ако го поделите со број на жители, негде доаѓа, пошто ние реално 1,5 милиона предпоставуваме дека живеат стално во Македонија, другите се надвор. Значи доаѓа некне помалку од 2 евра по глава на жител се собира за управување со ваков систем. За споредба во Бугарија се собираат 6 евра по глава на жител, во Германија 12, не знам, во Грција 8. Така да секогаш кога збориме и ние како граѓани и како фирми која се жалиме дека ни е несредена, дека сакаме почиста животна средина, на крај се сведува на фактот колку пари ние всушност трошиме за тоа. И ќе видите дека ние трошиме 10 пати, не 10, ама 6-7 пати помалце по глава на жител. Значи, не во апсолутна бројка, помалку од Германија. Сме поставиле над 2700-800 контейнери низ државата за селекција и преку 10.000 канти за селекција. За споредба, за комунален отпад во држава има околу 10.000 контейнери. Значи, ние веќе најмалце за 30-40% сме направиле плюс капацитет за селекција на отпада, што значи ги растаретува волумена за собирање на страна на комуналните предпријатија. И мислевме порано дека ако поставите контейнери, многу природно граѓани ќе си селектираат, што не е така, бидејќи и да имаат контейнери, фрлат несоодветен отпад и во контейнерите за отпад од пакување, фрлат комунален и така натаму. Така да сватевме дека и подигањето јавна свест е многу паралелно треба да оди, да не речам дека подигањето на јавна свест е прво, бидејќи ако немате јавна свест, джабе ви инфраструктура. Она што сакам да напоменам дека од неколку модели на циркуларната економија кои постојат како да се транзитираме од линарна во циркуларна, рециклирањето е најлесно нешто што можеме да го направиме, не треба никакви не прави никакви економски пореметувања, бидејќи да речеме еден од моделите на циркуларна економија е, како што кажавме на почеток, да создаваме помалку отпад.